Пристигна веќе нашиот втор гостин за денес, професор доктор Лозанче, неврохирург од Аџи Бадем Систина. Докторе, добро ви утро. Добро утро, добро нашол. Темата за денес ни е дискус хернија. Да. И логично прашање прво е, што е дискус хернија? Па, дискус хернија фактички тоа е едно широк поем, да речеме, не нешто многу специфично. Да почнеме дискус, што се тоа дискус? Дискус, тоа, рачунајте, нели, рбетен столб, се сеќавате, има, нели, коски, во вертебри ги викаме. Е, се меѓу тие вертебри, меѓу тие пршлини, се наоѓаат овие дискуси. Дискуси, тоа нешто вака просто кажано, служи нешто како некој амортизер, да речеме, меѓу еден простор. Значи, имаме 37 дискуси. Негде ги пишува како перничиња, нешто така, перничиња, тоа, значи, он ги пренесува тежината низ пршинските тела, ги пренесува да не се распореди во коските, да не ги скрши. Овозможува движење на сегментот. И тоа се многу битни елементи на тој дискус, се битен елемент. Али вака просто кажано, тоа е како еден амортизер, кој што овозможува движење во кичмата и овозможува пренесување на таа тежина на кичмата. И ја штити тој коскениот, да го штити, уствари. Ако би сакате, зашто баш дискус хернија е битно, затоа што дискусот најрано од сите, скоро делови од организмот, почнува да старее. Уште некаде од 19 години се рачуна кај младиве деца, веќе започнуваат процесите на старење, ние го викаме тоа дегенерација на дискусот. И тоа треба да се запамти од сега, значи многу рано започнува таа дегенерација на дискусот. И затоа и кај млади луѓе се јавуваат најчесто овие болести, не кај постари. Да, и се наведува дека е многу чест проблем. Колку чест? Па, се смета дека отприлика околу 80% од луѓето барем еднаш во својот живот имале манифестација на заболување на тој диск. Барем еднаш. Може и повеќе пати. Значи, тоа е многу чест. Второ, реков, многу е битно зашто се јавува кај помлади. Луѓе што се веќе активна возраст. И тука они губат доста време во болување, не знам, во лекување. И исто така они губат од активност на дневна, нешто од работата на дневна, работоспособно население заболува од оваа болест. Затоа е толку акутна воопшто во цел свет, зашто зафаќа помлада популација. И може да се појави на кој било дел од рбетниот столб, така, но најчесто каде? Значи, најчесто се појавува од тие делови што се најподвижни. Тоа е вратниот дел на рбетот и лумбалниот дел на рбетот. Во принцип, лумбалниот дел на рбетот има поише, мислам, по честота има повеќе заболувања него вратниот дел на рбетот. Ама тие се два најчести. Торакалниот дел на рбетот е многу ретко. Имаме, после време гледам се поише имаме такви торакални дискуси, ама се сепак многу, многу се ретки. Се започнува со болка, тоа се првичните симптоми, така, претпоставувам. Е, сега, откако ќе ви се обратат, кои се сега најсовремените методи за диагностицирање? Па, нема подобра метода од преглед. Значи, пациентот мора да биде прегледан дефинитивно. Тој преглед се вика невролошки преглед. Значи, тоа го направат луѓе што се разбираат во тие невролошки прегледи, што разбираат нешто од нервно, да речеме, ткиво, нели? Кога ќе се направи тој преглед, треба докторот, тој што ќе го прегледа, да одлучи што понатаму, кои снимања понатаму. Зашто го потенцирам? Зашто пуно пациенти доаѓаат, на пример, кај мене, за направење веќе магнетна резонанца. Еве, јас, видете резонанцата. Нит го прегледал некој, нит го видел некој, ама он направил резонанца. И сега нормална ствар, ја викам, прво ја прегледам, после ќе гледам снимката. Па како, докторе, па ја направив резонанца, значи. Значи, што потенцирам? Прво мора да се прегледа пациентот, да се прегледа невролошки, па тек тогаш може да се прати на снимања. Кој што може да биде и обична снимка, може да биде и компјутерска томографија, и магнетна резонанца. Сега, денеска, значи, за оваа болест, дискус хернија, number one снимање, значи, магнетна резонанца, дефинитивно. Нема потреба да се прават компјутеризирани томографии, кои што порано се правеа. Па нативна снимка, што викаме рентген снимка, скоро и да не се прави повеќе во светот. Значи, главно снимање е магнетна резонанца, дефинитивно. Е, се ме интересира оној дел за кој што, кога вие всушност настапувате на сцена како неврохирург, модерната медицина, нели, си има сега и хируршко решение. Апсолутно. Во кој случај? Како одредувате кому му е неопходна операција? Значи, прво има, тоа ги викаме ние guidelines, водичи, златни правила, нели? Во неврохирургија правилото е за дискус хернија, значи, пациент кој што има проблем со мокрење или проблем со столица, па дури импотенција, ако земеме да гледаме, тоа се тие, значи, главни проблеми кои што во принцип треба да се оперираат или скоро итно, значи. Втор итен проблем што треба да се оперира исто така, ако пациентот, без разлика дали има болка, не збориме за болка сега. Болката не е проблем на хитна операција, али овие проблеми кои ги има, значи, инконтиненција, што викаме мокрење, или ако има проблем со стопалото одземено, тоа се вика парализа на една стопала, да речеме. Најчесто е тоа. Која што прогредира, значи, за неколку дена не се смирува. Тие се два главни проблема кои што би требало да завршат со операција што похитно. Ова го потенцирам, похитно. Затоа што кога имате компресија на било кој нервен елемент, и ако таа компресија трае повеќе време, после вие да го направите таа декомпресија, што ја викаме ние, значи, ослободувањето на елементи, нема да се поправи нервот 100%. Секогаш останува нешто непоправено и нема да се поправи. Затоа инсистирам што порано да направиме операција, да се спасат тие нерви, да се спаси пациентот. Се сложувам дека понекогаш ние оперираме пациенти што имаат страшно јаки болки. Има такви пациенти кои што примаат и морфиуми, не знам, и морфиумски препарати, дури примаат и традони, тоа знаете, тоа се јаки аналгетици, не реагираат. Е, таков пациент може да се оперира, да речеме, ако во првите 15 до 20 дена, па и до месец дена, не се смири болката. Али потенцирам што многу луѓе тоа не го знаат, значи. Болката не е главен индикатор за операција, никако. Болка се може да биде понекогаш, многу поретко, индикатор за операција. Овие други работи што ги кажав се побитни. Тие треба да се запамтат. Самата процедура како изгледа? Хируршка, да. Е, сега и тоа треба да кажам. Значи, постојат у принцип у свет два методи на операција. Едниот метод е со употреба на микроскоп, значи микрохируршко отварање, а втората метода е со ендоскоп, така значи ендоскопска техника или ендоскопско отварање. Во принцип, двата се изведуваат скоро сигурно во анестезија. Во принцип, двата исто значи отварање, само што во микроскопската хирургија отварањето е на средина, а во ендоскопската отварањето е бочно. Понекогаш може да иде и доста бочно, да иде напред, пред, бочно од кичмата. Иначе, во принцип, отварањето на двата овие техники се со тој начин што во двете техники има зголемено светло, значи осветлување на полето и многу полесно може да работите. За разлика од ова, значи, кај микроскопот имате вие 3D, значи 3D техника, 3D осветлување и 3D осветлување или гледање. Е, баш еве една снимка од микроскопска операција. Значи, ова е нашиот понов, мислам, најнов микроскоп купен, да, на него се гледа како се прават операција. Ова што го гледаме овдека исто го потенцирам, значи, тоа се вика неуромониторинг. Тоа е принцип на електрофизиолошко пратење на самиот нерв и состојбата на нервот во текот на една операција. Значи, секое чачкање на нервот, било какво чачкање на нервот, се регистрира таму. Ако е чачкањето многу поголемо, во тој случај може да ви покаже тоа дека не треба нешто да се, нешто не сме направиле како што треба. И треба да се поправиме. Значи, тоа е веќе една додатна сигурност во самата операција. Тие две техники се многу битни за микрохируршка операција. Во ендоскопската операција имате специјален ендоскоп, ви кажав прееска, кој што со помош на две дупки се влегува во просторот. У принцип се вади исто, све се вади, нема некоја голема разлика. Јас имав прилика да бидам на два симпозиума и две као воркшоп, значи, за ендоскопски техники и микроскопски. И фактички ние видовме сите дека нема некоја голема разлика. У принцип и у свет нема голема разлика. Резултатите се потполно исти, дали со оваа техника, со онаа техника. И нема никаква разлика во, како кажам, во прогнозата на исходот на еден таков пациент. Пациентот, ако е правилно опериран, добро опериран, тој ќе заврши и така или овака ќе заврши добро. Во успешноста, значи. Да, да, да. Е, сега нешто што со особено голем интерес за нашите гледачи, за нашата публика е тоа што, за да им се олесни на пациентите, ви имате подготвено специјални пакети. Да. Какви се тие пакети и што содржат? И за кого се наменети? Значи, ние направиме сега во неврохирургија збориме, значи другите гранки наши имаат пакети. Во нашата гранка направивме еден пакет за лумбална, значи лумбална дискус хернија. Во тој пакет спаѓа, значи вака, спаѓа прво лежење 3 дена, зашто пациентите многу брзо ги пуштаме дома, значи, 2-3 дена ги пуштаме дома. Второ спаѓа операција со оперативен микроскоп, видовте тоа. Трето спаѓа во операција употреба на мониторинг, значи невромониторинг спаѓа, и спаѓа после операција физикална терапија, кај нас 10 дена физикална терапија. Така да во тој, значи, тој пакет сето ова спаѓа и кога ќе кажете пакет, мислите да фиксно све, испитување, тоа све спаѓа во ова фиксно, значи, пакет. А иначе сега имаме промоција, нели, овој месец направиме една промоција, во овој три месеци преку летото, промоцијата е дека на овој пакет ние даваме уште 20 на сто попуст. Така да, стварно имаме сега добри услови, мислам, многу добри услови и нема што пациентите да се плашат и мислам дека таа цена е веќе пристапачна до повеќето од луѓето и може да го искористат тој промотивен пакет. Така што кој што си ја има маката да не чека, да Зашто би чекал, кога стварно треба да се оперира? Не, многу е битно да се каже дека, значи, не оперираме било кого. Ние ќе го прегледаме пациентот, па тоа што одлучуваме дали е или не е за операција. Без разлика некој друг ако му каже за операција или не е за операција. Значи, пациентот мора да се прегледа. Докторе, сега за да не дојдеме до тоа, до таа операција, колку можеме самите да превенираме со нашиот начин на живот да немаме таков проблем, да не дојдеме до тоа дерече? Да ви кажам, сега, превенција на дискус хернијата многу би била многу, не некоја голема превенција, сакам тоа да кажам. Значи, во принцип, значи, треба ние да овозможиме секој од нас да има јаки мускули. Тоа се мускули што се спина, поред кичмата. Предни или задни мускули, тоа се постигнува со вежбање. Значи, постојат вежби за кичма, за хрбет. Дури има на западна литература, која пише како back school, значи имаш школа за вежби за хрбет, кој што овозможува тие мускули да бидат појачани. Ако се тие мускули појачани, едноставно дискусот не може многу да се движи внатре во самиот простор и нема да направи брзо дегенерација на дискусот. Тоа може да се направи, да. И тоа препорачувам, топло го препорачувам. Во тие вежбања спаѓа секако и пливање, пливање е многу добра вежба и им препорачувам, еве сега дури на младите, на помалите, да пливаат ова лето, значи да се сончаат, да пливаат. Тоа е многу битно, особено нели децава во школа седат цело време со клупи, тука кичмата веќе започнува да страда и овие вежби се многу битни, значи пливањето се е многу битно да се појачат тие мускули. Да, и не само мускулите, како што разбрав дека и вишокот на килограми, особено во тој дел, многу Не, не во тој дел, воопшто вишокот и во воопшто целиот вишокот дел. Килограми негативно влијае, така? Таа тежина, кичмата не може да издржи, нормална ствар. И некој од тие дискуси што е веќе заболен, може да се дури да пукне од таа тежина. И јас обично на пациенти препорачувам стварно да ослабат, значи мора да ослабат. Ако сакат понатаму да продолжат да живеат нормален живот. Значи, мора да ослабат и мора да вежбат вежби. Нема никако друго, нема, не постои лек што може да помогне тука. Има разни, нели, препарати, реклами, вама, нема, слушам тоа, ама не постои таков лек. И што е многу битно, само секунда да кажам, Слободно. Дискусот нема свое хранење, нема крвни садови. Он се храни преку коската со дифузија, со осмоза. Значи, он, да не мислат луѓе дека некој препарат ќе стигне тамо, а тој нема крвни садови. Тоа сакам да кажам. Има сега, знаете, ние си се консултираме од интернетов, но еден момент сега знам дека сите доктори генерално апелирате дека не треба да се пуши, дека е штетно, но особено во овој случај никотинот влијае лошо врз дискот, така? Не толку врз дискот, кој што влијае врз, на пример, влијае врз оперативната прогноза после операција. Значи, вие кога ќе оперирате некој пушач или не пушач, кај пушачот има поголема шанса да направи некоја компликација, било каква, да не речем не инфекција, него компликација од самиот простор. И компликација да не може да срасне коската, тоа се вика фузија. Значи, особено за фузија битно да бидат непушачи. А за дискусот као дискус не е докажано дека пушењето овозможува тој да се појави, да не се појави. Тој ќе се појави така и овака ако се појави. И уште сакав за самиот крај да ве прашам за појасите што се препорачуваат. Колку се според вас ефикасни, колку вие ги препорачувате, или ако ги препорачувате, како да се одбере правилниот? Што треба да запамтиме? Преска напомнав, ние сакаме да имаме јаки мускули, така? Јаки мускули што држи кичмата стабилна. Вие ако ставите на пациент појас да го носи подолго време, да речеме повеќе од 7 дена или повеќе од 10 дена, автоматски тие мускули повеќе не работат, едноставно започнуваат да слабеат. И само наместо да имате вие јак мускул, имате слаб мускул. И што сте постигнале? Ништо. Значи, појас може да се земе во една акутна фаза кога јака болка, кога мускулот е стегнат, да го спречи тоа стегнување на некој начин, да спречи да се движи тој сегмент, окей. Али не смее да се носи појас повеќе од 7 до 10 дена. Никако. И претпоставувам и тоа секако во консултација или по препорака од доктор. Дефинитивно, значи, јас и преска, нели, реков, значи, не може да не се прегледа пациент. пациентот да иде и на други некои методи, нели, има, рековме, ласерски некои пропаганди прават, не знам, со озон пропаганди, може дури со буцкање да се направи некој пропаганда. Битно е пациентот преглед да биде прегледан, да се види точно која метода му одговара на тој пациент. Е, сега, бидејќи неколку пати го потенцирате како клучен момент токму прегледот, Да. а не сите ние сме послушни, кој е оној момент кога веќе мора да појдеме? Затоа што сите знаеме, малку ќе почувствуваме болка, па со апче тоа ќе го ублажиме, па само одолговлекуваме. Кога треба, мора да се отиде на доктор? На пример, болка, ако имате болка, и ако таа се повторува, да речеме, повеќе од три пати во текот на годината, апсолутно мора да идете на преглед, дефинитивно. Ако таа болка, реков преска, е препратена со слабост на нозете, слабост во мокрењето, нели, рековме преска, тоа се многу битни симптоми, кои што одма мора да идете на преглед. Дури ви кажам, може и треба одма да се оперира тој пациент. Тука нема што да се размислува понатаму. Прегледот може да започне, ама матични доктори, они ипак се обучувани во својата обука, имаат и тоа, значи, да прегледат пациент, ама баш невролошки дали може да прегледат, не можам да кажам точно. Така да они веројатно ќе го упатат понатаму на некој друг специјалиста. Може да биде невролог, може би неврохирург, на пример. Али во принцип се започнува од матични доктор. Докторе, јас многу ви благодарам на ова ваше гостување. Знам сега дека имате пациенти на кои што треба да си се вратите. Продолжуваме ние со нашата утринска.